U našem učilištu u poslednjete desetine godini se napravi mnogo raboti za da se podobrat uslovite za rabote na učilištu. Među prvite raboti beše nova sportska sala, rekonstruiran krov, 144 prozorci, nova fasada, metalna ograda so betonski zid, bekatonski ploči 1500 metri kvadratni so уреден хортикултурен парк, кој што представува еден вид разрода за овој дел од градот. Во натре во училиштето, исто така се подобри уставите за работа, со реконструиране на старата спортска сала, која е направена во канцеларија за професорите, во горниот кат има направено 4 до 5 простории, секој мало ќоше е искористено каде за лабораторија, каде за кабинет. Па со тоа сакам да кажам дека овие денови привршивме уште со едни мали работи, завршивме кабинет на агрономите, каде што беше целосно конструиран, и едно од најважните работи ни беше, кој што го здолни од дома, призивето немавме санитарни јазди. Успеавме ова да го направиме со 4 санитарни јазди, мислиме дека се задоволени сите потреби, а меѓу нив овде имаме санитарен јазов за потребите на децата со посебни потреби кои ги имаме. Со количка слободно ќе може да влезе во натре, да ги обави своите потреби. А сето тоа благодарение на градските татковци, градоначалниците во минатиот период, кои со несебично се трудеа, даваа се што е потребно во образованието, исто така и локалната самоуправа заедно со нив, и се надевам дека овој тренд ќе продолжи и во иднина. Ги подобруваме условите за работа на учениците, можев да спомнам и не го спомнам ова, дека имаме поставени LCD проектори и сите овие нагледни средства кои ќе ни се потребни на учениците, и затоа нашето училиште последните години бележи запазени резултати и успеси во Републиката и надворотне. Сме еко училиште заедно со едно друго училиште во Република Македонија, ја добивме оваа награда и се трудиме дека ова ќе биде така и до иднина.